Новиот клинички центар ќе го градат двете најголеми градежни компании во Македонија, Гранит и Бетон, и реномираната италијанска компанија Инсо Системи. Вредноста на договорот изнесува околу 72 милиони евра. Договорот предвидува градежните работи да завршат во рок од 45 месеци по почетокот на градба. Имајќи го во предвид стратешкото значење на клиничкиот центар за државата, одлучивме да изградиме комплетно нова зграда со нето површина од 46.987 метри квадратни корисен простор и 6.416 метри квадратни проводни тераси и кровни градини и 531 метар квадратен хелиодром. Објектот ќе се состои од едно подземно ниво, приземје, девет ката и современ хелиодром за транспорт на пациенти на 10-тото ниво. Новиот клинички центар ќе овозможи врвен третман на пациентот и негово олеснето движење и удобност во рамки на објектот. Задоволени се највисоките меѓународни стандарди за енергетска ефикасност на зградите. Објектите ќе бидат интегрирани и од аспект на современо, автоматизирано и централизирано управување преку Building Management System. Ќе се применува пневматски транспорт на биолошки материјал, што досега воопшто го немаше во јавното здравство, и бројни други најсовремени технологии при изградба на објекти од ваков вид.